Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Татко ми е дојден од Велешка осма бригада, со униформа е дојден во театарот, затоа што претходно Тоа се години кога се гради и државата. Па да, така е, 45-та негов е првиот потпис, колку што ми кажувале постарите негови колеги. Значи, 45-та во првата представа игра Платон Кречет, а заедно со Тихомир, односно Чичко Мирко, ние го викавме, на Владко и на Горан Стефановски, татко им. Така. Им ставаат проба во понеделник. А по понеделник не работат глумците, курвите и пијаниците. Само тие не работат? Само тие не работат. Понеделници. Јас се извинувам за вулгарниот збор, ама така е. Тоа е тоа. Да, тоа е тоа и татко ми со кумот, со Прличко си отишле на риба. Овај, и кога се вратиле, им рекле: "Вие не сте повеќе во театарот", и ги избркале. Па толку, ни жолт картон, одма црвен? Не, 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 одма. Четири мандати бев, 16 години. 16 години. Во драмски, да. Во кое време се менуваат и влади, Да, министри, све, све. и се. Е, па, се менува влади, ама веројатно затоа што јас бев лош директор и не ме менува. Аха, да. Ама многу лош. Многу лош директор, добиваш југословенски награди и за глумци, и за ова, и си викаат: "Бегај, не го чепкај овај", оти. Вика: "Ние тебе те предложивме за заменик министер." Е, добро, викам, ја да размислам. А нема што да размислиш, треба да ни кажеш сега. И јас не бев баш многу спремен за тоа, ама А бевте член на ДЕА или не? Да, да, бев. Да. И кога размислив, па викам, јас најмногу ќе помогнам сега, бидејќи ќе бидам таму. Е, тоа беше мојата најголема грешка во животот. Како што сум јас, нели, ќе бидат и другите во владата и ќе мислат за тоа. Абе, човече, да не ви кажувам сега. Ако треба, ќе ви одглумам нешто. Па, ајде, слободно. Не, не смеам, одма ќе знаете кој е. Ни да пробаме? Не, не.